Добър ден, почитувани гледачи, еве неповторно на 10 марта емисијата 60 минути, нисто говоря давне термин по 15 часот и 30 минути, а денес ке ни се погоди денот така помалку депресивно, репресивно настроен заради перманентните врнежи на дошт кои предизвикува така помалку поспаност, меланхолија. Но, оно што е назначено е дека, барем они што се некаде учесници во собракио треба да бидат внимателни заради посериозните врнежи на дошт и влажните кловози, но и заради евентуалните одрони по патиштата. Таква е состојбата во истокот, а денеска, исто како секојаш во кој говориме за емисијата 60 минути на исток, правиме рефлексија на животот, односно зраци од блесоци од оно што се нарекува живот. Во првиот дел од ова денешно издание на емисијата ќе говориме за неважната споредна работа. Тоа е фудбалот, низ активностите што ќе ги имаат и Обштинскиот фудбалски сојуз, кој на некој начин е домакин и на третолигашката конкуренција на превари, па затоа во студиото наш гост во првиот дел ќе биде господинот Јован Чепелешков, секретар на Обштинскиот фудбалски сојуз. Денеска Штип ја одбележуваше и 73 годишнината од депортацијата на штипските евреи во 1943 година во логорот Треблинка. Наш гост следен и на таа тема ќе разговараме со вишиот кустос во музеот во Штип Емилија Коруновска. И денеска продолжуваме со серијалот презентација на филмови краткометражни од ракописот на Александар Донски. Ќе видиме Шела Алтриац, преживениот, преживената еврејка од монополот во Скопје, родена Штипенка, но Господ сакал доста не во живот. А ќе видиме и трибината што организираше Универзитетот Гоце Долчев за евреите. Тоа е накратко портретот на најавата на емисијата или портретот на емисијата. Оно што секогаш го работиме е да кажеме како изгледаше денот. Реков дека Штип со низа пригодни програми ги одбележа 73 години од депортацијата на евреите, две комеморации, една од страна на Обштината Штип, друга од Универзитетот Гоце Делчев, положени букети цвеќе на споменикот на евреите, посетени еврејските гробишта и така натаму. Активности денеска, две изложби за евреите посветени денеска. Се знаат дека во истокот ќе никнат 11 населби со куки знаменити за лица до 35 години. Синоќа во Штип се пукало во дискотека. За 5 дени стекува рокот за поднесување на годишна даночна пријава. Шефот на стручниот штаб на бригадница Тонија Кимовски има професионален ангажман во Кина, така пишува порталот екипа.мк. Раководството на бригадница вели дека Јакимовски не го има раскинато договорот кој истекува во јуни, а договорот со Јакимовски се уште е валеден и потврдуваат и Обштинскиот фудбалски сојуз. Врнежливо време со наврнати 15 мм дошт, максимална 10 степени дошт ќе врне и вечерва, минималната ќе биде 6 степени. Утре мало разведрување, максимална до 14 степени, уште еднаш да потсетам дека надлежните потсетуваат на внимателност во учествуваат во собракеот, особено нешто се на патиштата, влажни коловози, тука и таму по истокот и одредени одрони заради дождовите. Му велам добар ден на господинот Јован Чепелешков, секретар на Обштинскиот фудбалски сојуз, еден од луѓето кои играа најмногу фудбал, ако може да кажеме период од 27-8 години. Господин Плешков, добро дојдовте. Неслучено сте денеска во нашето студио заради тоа што викендов почнуваат над преварите во третата лига. Подготвено ли е се или времето ќе расипе нешто? Најпрво добар ден на сите гледачи на регионалната телевизија ТВ Стар. Па се е подготвено, сега малце времето гледаме како е овие денови, меѓутоа се надеваме дека за време на викендот ќе стигнат дождовите и ќе се створат услови за почеток на првенството во третата фудбалска лига Исток најпрво, тоа е на 13 март во 14 часот. Мораме да прашам барем колку екипи се надпреваруваат во третата лига. Предпоставам дека ги знаете од кои градови, од кои населби си. Во третата лига се надпреваруваат 12 клуба, тоа се 5 трети лиги на територија на Република Македонија. Ние сме во третата фудбалска лига Исток и носители на водењето на лигата во Штип неколку години наназад. И мислам дека по мене добро ја раководиме лигата, третата фудбалска лига Исток. Има ли интерес за гледање на третолигашки фудбал? Па по извештаите и на самото место кога одиме на превари, гледаме дека во третата лига моментално кај нас во Истокот има клубови кои што биле поравнични праволигаши. Така да, Осогово, Беласица, Саса, Бргалница, Делчево, тоа е една квалитетна
трета фудбалска лига Исток е една од најквалитетните по сите согледувања. И мислам дека посетеноста е многу поголема него на прволигашките натпревари во неколку града во Македонија. Тоа значи дека мора да се прават промени, но ќе говориме за промените да. Што еде се случија или во системот на натпреварувањето во така. Што ги донесе фудбалската федерација на Македонија пред 3-4 дена, ако не да. Се лажам. Оно што мене ме интересира е заправо и гледачите во регионот има ли, кој е сега лидер на табелата, кој го бркат, кој да биде прв во третата да влезе во втора лига? На крајот на сенскиот дел, првото место го зазема Плачковица од Радовиш, со два бала преднос пред Академија Пандев. Третото место е Беласица, па следува Брегалница Делчево, меѓутоа тие заостануваат со бодови, така да борбата ќе биде меѓу тие првите два клуба, Плачковица од Радовиш и Академија Пандев. Тие се најорганизирани клубови, и финансиски стојат, и со услови за работа, и со екипирање на стручните штабови, така да тие се два најголеми конкуренти. Кои вака гледано, како што велите, имаат професионални тренери, фудбалери, да. Тоа значи дека можат најкомотно да играат и во првата лига, бидејќи таму имаме некакви дискрепанци во организација. Па секако, во Радовиш знаеме дека и порано, јас сум бил таму и активен играч од 4 години, ние се надпреварувавме во квалитетна втора македонска лига, после самостојувањето. Така да знам ги приликите во Радовиш дека стварно се работи професионално. Клубот е поставен на општинско ниво, има плюс и спонзори во името на Бучим, Рудникот и така некои поеки фирми. Тука и Академија Пандев. Да, и Академија Пандев исто не заостанува за Плачковица, затоа што знаеме дека Горан Пандев, нашата легенда фудбалска и уште активен играч во Италија, вложува многу во неговиот спортски центар и во неговиот клуб. Тоа е една спортска академија која што излезе прва во Македонија, на овие простори, и е за пофалба затоа што вложува негови средства за да екипира, за да има професионални тренери. Во секоја категорија на фудбалери има професионални вработени тренери. Значи, овие две екипи, дефинитивно една од нив... Секако ќе влезе... Ке играли бараш или директно ќе се пласира во втората лига? За оваа сезона ќе има повторно бараш. Значи, за влегување во надпреварувачката 2016-2017 повторно е бараш по стариот систем. Меѓутоа, следната сезона 2017-2018 стапува на сила на овиот систем на реорганизација на фудбол. Ке кажете промените. Мене ме интересира, ако сега започнува третолигашката полусезона, да кажеме, пролетниот циклус, што случува во Обштинската фудбалска лига? Имаме ли фудбалска лига во Обштината Штип? Да. Обштина Штип е Обштина Карвинци, так. Така е. И Штип, како фудбалски град, знаеме дека обстојува таа Обштинска фудбалска лига, меѓутоа секогаш финансиите се проблем во таа лига, затоа што тоа се урбани заедници кои што тешко наоѓаат средства за да си ја платат основните котизацијата да ја платат судиите, делегатите кои што им одат на превод им судат. Тука е најголемиот проблем, иначе тие сите сакаат да имаат клубови и имаат. Кај нас е оваа лига е една од најорганизираните во државата. Прогласени од Фудбалска федерација во новиот комет систем се гледа дека имаме лига. Таа може да броји повеќе клубови, меѓутоа секогаш финансите се проблем број 1. Станува збор за какви пари? Тоа се средства за котизација на клубовите за учество во лигата. Тоа се не се некои средства, тоа се минимални средства по сезона, да не речем околу 200 евра и за двете сезони, тоа се 400 евра за цела година, за клубот да може да функционира со минимални услови за работа. Има ли кои платили, кои не платили? Па има, меѓутоа клубовите наоѓаат сили, тие што сакаат да играат, да се надпреваруваат во Обштинската фудбалска лига, сами се сногеат, како знаат и умеат, ако не добиат помош од локалната самоуправа. Да кажам дека сега број има метално 10 клуба, а 7 клуба, 6 клуба се од Обштина Штип, тоа се урбани заедници, да ги спомнуваме клубовите, тоа се Балкан од насела Балканска, тука е Сењак, Дузлак од насела Сењак, Дузлак 2013 и Дузлак, тоа се два клуба кои што доаѓаат од насела Дузлак, Дрво Декар од село Старка Раорман се надпреварува и Кежовица како повторно, да кажам, се појави на фудбалската карта. Еден од клубовите, да. Стар клуб, кој што постоја порано, меѓутоа имаше известен период абстиненција, така да се повторно појави и за поздравување тоа за другите клубови се од предпоставам од општина. Другите Карници. Клубови се од општина Карници, моментално се надпреваруваат 1 мај од село Долни Балван,
се надпреварува јуки од карвинци и таринци мак месо од село таринци. Тие имаат ли проблеми со парите? Тие немаат проблеми затоа што градоначалникот на општина Карвинци, да речам дека има некоја визија спортска, има спортски дух и стално ги финансира тие клубови. Никош не преставувало проблем на општина Карвинци да ги финансира тие клубови со котизација. И десетиот клуб кој што е наш во таа лига е Кид Го Пекчево со седиште во Штип. Тоа е клуб на фирмата Кид Го на Кире Гогов, така да и он во Пекчево створи услови да тој клуб и покрај тоа што е на територија припаѓа на Кочани, ги регистрираше тука за да има услови тој клуб да игра и створи услови максимални. Сите фудбалски љубители знаат дека во Пекчево има еден прекрасен стадион, тој го ревитализира, го обнови со обликувалните, во догледно време сака и да го среди да направи еден стадион кој што може да се игра надпревари во повисока лига. Кога започнуваат надпреварите, ако се биде во ред, нели? Ако биде се во ред, значи надпреварите е предвидено да почнат на 20 март, првото полетно коло. Да. Значи после почнувањето на третата лига, ако биде се во ред со котизацијата, ќе почне и општинската фудбалска лига. По есенскиот дел, како што има со табелата таму, кој таму е прво место, кој ќе испадне, услов нема испадне. И таму има неколку кандидати. И зависи секако од финансиите кој ќе сака да игра во поборна лига, да речем во трета фудбалска лига. Прво место е Балкан од наслова Балканска, второ место е Кид Го Пекчево, па Дузлак и така тие два-три клуба се кандидати за прво место. Има ли, заради тоа што перманентно се соочуваме некако недостаток на терени, каде се играат, каде играат генерално клубовите од општинската фудбалска лига? Па има терени, тие и локалната самоуправа. И тоа е за поздравување, што локалната самоуправа направи напори да се оградат тие, да се доведат во нормална состојба. Да речеме во теренот во Стар Караман, кој што беше запуштен, сега се има добиена ограда, во Кежевица се игра фудбал, се игра на Балканска, исто се огради стадионот. Значи само немаат придружните објекти, ги немаат гардеробите. Иначе теренот како терен ги исполнува минималните услови за да игра во општинска фудбалска лига. Тоа се три терени во кои... Да. И сега и во Обштина Карвинци, Да, таму има... Стадионот што е од Агенција за млади спорт, го користат и третолигашите и Обштинската фудбалска лига. Во Таринци исто, бивш третолигаш Таринци, знаеме дека играше во трета лига и тој игра во Обштинска фудбалска лига. Така да терените... Колку сега имаме третолигаши од подрачето на Обштинскиот фудбалски сојуз? Да. Од подрачето на Обштина Штип и Обштина Карвинци имаме два клуба. Тоа се фудбалскиот клуб Баби, од наслова Баби Штип и од Карвинска општина Карвинци. Фудбалскиот клуб Карвинци. Тоа се два клуба. Мислам дека се малку, се надеваме дека ќе преживеат. Бабите се наоѓа во добра ситуација на табелата. Сега Карвинци е во незавидна, меѓутоа се надеваме дека тие го искористија преодниот рок, ја појачаа екипата со играчи. Па се надеваме дека Карвинци ќе остане до година во третата фудбалска лига. Да се надеваме дека нема да имаме помалку клубови во трета лига, па да се зголеми бројот во општинската фудбалска лига би било на одмет. Да. Она што е основната работа за унапредување на фудбалот е едно да се има фудбалери, друго да се има публика. Имаме ли реално публика која доаѓа да гледа надпревари од било кој побуди, може ми некој сака да го види синчо до како му да игра фудбал, да види до каде се и на почетокот на разговорот, реков дека во третата фудбалска лига Исток е на задоволително ниво посетеност. Знаеме дека во Радовиш кога се игра надпревар, таму е пон стадионот. На Академија Пандев кога се игра на градски стадион во Струмици, исто пон стадионот. Тука на Бабите се доста се посетени надпреварите. Така да има доста публика кој што може да позавидат и провлигашите. Можеме да извезуваме публика сега, шегата настрана. Што е тоа што Фудбалската федерација на Македонија го направи со цел да се направат новини кои треба да донесат малку, и да го подигнат квалитетот, но и да зголемат заинтересираността на публиката за македонскиот фудбал? Па мислам дека најбитната работа во фудбалот е посетеност и интересот за фудбал, да ја вратиме публиката на ниво од пред една деценија, да речем. Знаеме како е било и како и сега во Штип, како еден од најфудбалските центри на Македонија. Секогаш посетеността на натпреварите на Брегалница, па и на Астиба на времето кога е било, секогаш била максимална. Секогаш по 2-3 лиди минимално публика се доваѓаат на градски стадион во Штип. Значи тоа е целта
нова реорганизација што сака да ја направи Фудбалската федерација на Македонија и тоа е за поздравување затоа што со овој систем досегашен знаеме дека публика немаше, не носеше публика, па и не носи и спонзори на, самите клубови. Ова реорганизација која што стапува на сила од сезоната 2017-2018, мислам дека ќе донесе новитети во фудбалот, ќе се подигне заинтересираноста и многу клубови и многу фудбалски центри ќе се вратат на фудбалската карта затоа што сега ги нема. Тоа значи дека нова територијална фудбалска територијална поделба ќе има. Значи тоа е, да кажам во кратки црти, ќе има исто останува првата фудбалска лига со 10 клубови. Се формираат две втори лиги. На место една сега со 10, ќе има две втори лиги по 10. Значи тука ќе имаме веќе 20 клубови. Ќе се опфата 10 клубови од западниот дел на Македонија и 10 од истокот. И ќе влегуваат првациите директно во првата фудбалска лига. Без играње на бараж. Без играње на бараж, тоа е за мене непопуларна работа баражите, затоа што клубот вложува напори, вложува средства, сили дојде до прво место и кога треба да изигра бараж, изгуби и не може да се... може да се случи да се распада да, клубот. И тогаш незадоволството е големо и тука се проблемите што самите клуби ги имаат. И да, значи реков две втори лиги по 10 и сега на место 5 трети лиги ќе се формираат 6 трети лиги. Уште една се додава. Значи тука ќе бидат трета фудбалска лига Југ, трета фудбалска лига Исток, трета фудбалска лига Југоисток, Север, Запад и Северозапад. Тие клубови, тие лиги може да бројат од 8 до 14 клуба, зависи од што клубовите, каде е колку... додадена или каде е одземена или каде е пренасочена таа. Југоисток е нов регион кој што ќе ги Струмица сега како што е во истокот, таа ќе биде носител на таа лига новата. Со Гевгели и со Валандово. А кај нас во истокот, на место Струмица, ќе дојде Кратово. Значи, ОФС Кратово. Нема да биде во северниот, него ќе биде во истокот. Интересна комбинација. Значи, тука ќе биде Штип, Кочани, Кратово, Свети Николи и Пробишти. Во истокот. Во истокот, а во нај централниот дел, предпоставам, ќе остане Скопје сам? Да. Во централниот, тука е Газивава, Киселова, Скопје, Куманово и Липково. Трипа, јадва тој дел. Ваму Велес, кој исто така на времето да, беше футбол. Да, тие ќе одат во Југ. Во Југ. Останува Југозапад таму, да. Битола, Струга, Охрид, Ресен, Демир Хисар и Македонски Брод во Југозапад. И Запад, Тетово, Гостивар и Кичево со Дебр. Че тоа се... Да, Прилеп останува во Југ. Да. Значи, Прилеп, Битола, Охрид, Струга... Така, тоа се центри кои што мора да се вратат на фудбалската карта. Очекувате ли реално да ќе предизвикува некакви помислување во позитивна смисла, нели? Во пред да се случи ова редовното собрание имаше многу, мислам, состаноци со раководството на фудбалска федерација на ниво на сите општински фудбалски сојузи, одеа на терен и ја сканираа ситуацијата. Состојбите беа сите позитивни дека реорганизација не минува. Заради тие причини што ги рековме, прво да се вратат многу фудбалски центри на фудбалската карта, пошто сега една победа Прилипја нема, еден Пелистер го нема на фудбалската карта во прва лига. Тетекс, Тетово, Беласица ја нема. Кај нас и Осогово, да речеме. И Осогово беше на времето прва лига. Саса беше прва лига. И Рудар од Пробишти. Да, и Рудар беше во... А сега Рудар го нема ни во третата лига. Значи, со тоа ќе се створат услови да се вратат сите тие клубови и да си го најдат местото кај што им припаѓа. Имаше ли размислување да се прошири првата лига? Заради тоа што лично мене на петата и јас воопшто не преферирам Скопска лига. Ако имате 6 од 10 екипи да се од Скопје, то повеќе му личи на Скопје и придружните населби отколку на фудбалска лига во која се натпреваруваат македонски клубови. Нека се збора за без Штип, без Битола, без Прилеп, без Струмица. Барем јас така ги резонирам работа, не значи дека сум во право. Па дури без Куманово, не. Па ке нема, по мене треба да се даде жар, да се стимулира публиката. Размислувате да и тие, да се прошируваат и лигите, меѓутоа, моментално, поради финансиски причини најмногу и поради оддалеченоста на местата, нели, од градовите, се створија тие лиги, да може со помалку финанси и клубови да игра во втора лига, да речеме, на 30 до 50 километри, да игра втора лига, да нема толку издатоци, да иде сега до, втора лига запад. Прилеп, да речеме. Да, ќе дојде ред, да речеме, наш второлигаш од истокот да игра доле во Охрид, а тоа се стварно огромни средства за една екипа да си дозволи да ја отпатува екипата со смештај, со превоз и, и така натаму. Значи, заради тие услови, оваа организација е најбитна. Меѓутоа, кога има, по мене, к
квантитет, поголема бројност, ќе се створи и квалитет. Сега за сега, размислувањето се тие да првата лига биде со 10 клубови, а може би, ако се проба, да се види како ќе иде таа реализација, неминуно ќе дојде до нова. Има ли реализација во смисла на судиите? Знам дека кај вас во Обштинскиот фудбалски сојуз се пријавуваат, се активни, се регистрираат, да. Ги водите на некаква судиска листа, ги следите како е се развива? Па има раздежување во тој дел, има млади деца што сакаат било да се биле активни фудбалери или да не се, како спортмени сакаат да пробаат и во таа фела, во судиската. Има доста деца што се били активни фудбалери, што сакаат, вратата на Обштинскиот фудбалски сојуз се секогаш отворена за сите, што сакаат да учествуваат во тој дел, да бидат суди, да почнат од Обштинската фудбалска лига, да ги учат полека судиските вештини и полека да дојде до погорна листа за судење. Каде, бидејќи на времето бевте лоцирани во спортскиот сектор, центар Джексон, каде е сега седиштето? Да, сега немаме, мислам, имаме седиште, тоа се приватни простори на наши, што ги плакеме. И тука сме позади, сите знаат, кај центарот, кај Дулет, овој деловниот центар. Таму сте лоцирани? Таму сме просториите се таму. Знаат клубовите, знаат. Знаат сите, има контакт на телефони, така да... На сите клубови им влегуваме во пресет со сервис на регистрација на играчи од прва лига до општинска лига, значи тука ги користиме тие преодни рокови летен и зимски, сите клубови знаат кога им се тие преодни рокови, така да донесуваат документи, се регистрираат, ги внесуваме во комет системот, тоа е нов систем на фудбалска федерација кој што сите клубови го веќе прифатија, ажурирање на податоци, онлайн изработка на записници на самите надпревари, значи тоа е многу добра работа за да се прати. Веднаш извеште. Веднаш извеште се праќа, значи игра Брегалница, игра Бави, одма се прават записници, влегува во системот Комет и одма го имаат онлайн сите на увид. Да, бидејќи да го превршиме овој наш разговор, започнува третата лига. Да. Во Штип ќе се игра или ќе бидат нашите гости? Клубови прво коло гостуваат, значи Бави гостува на фаворитот Академија Панда во Струмица. А Карвин си гостува на Брегалница Голак во Делчев. Благодарно за разговорот и посакам успешна пролетна сезона и продолжуваме со работката заради тоа што резултати. Да. Било што да е интересно, ги имаме податоците во Обштинскиот фудбалски сојуз. Благодарам на поканата и секогаш сме отворени за сите новинари да речем. Така е. Благодарно за разговорот и посакам успешна и фудбалски богата пролетна сезона. Благодарно за разговорот. Да. Еметуваме комерцијални пораки. Вкусно и здраво, природно сушено овоше и зеленчук на планински воздух. Агромакс во сите маркети во вашиот град. Агромакс, едноставно природно. Технички преглед, сервис и регистрација за комплетна доверба во вашето возило. Сдружение на возачи, зашто сигурноста нема цена. Нада Меркур секогаш подобри од другите. Кравио сирење бучен козјак 248 денари. Шунка ПКБ мини 75 денари. Паста за заби Колгет 57 денари. Глос за садови 46 денари. Омекнувач Виолета со гратис бришачи 139 денари. Купка Доув 179 денари. Дезодорант Рексона 99 денари. Нада Меркур, населба Сенјак. Кузе 2000 од Кочани е најголемиот салон за плочки и санитарија во источниот регион. Керамички, гранитни, стаклени и декоративни плочки, мозаики плочки од грб с порцелан, кади, джакузи, тушкабини и паравани, мебел за купатила, чешми, веца галантерија, ламинат, блендери, сомни врати. Во градежниот центар на Кузе 2000, комплет системи за сува градба, термофасади, канал системи, електро и водоводни материјали, бои лакови, лепила, ХТЗ опрема, оков за мебел, штрафовска роба и профи алати. Со Кузе 2000 од Кочани, планирано и направо. Во населбата Сенјак, во приземјето на најубавата зграда во Штип, се отвори и најубавиот маркет во градот, Стандарт.
стандардно највисок квалитет и стандардно најниски цени. Стандард Маркет. Тука каде се јаде и пие. Тука каде се љуби и сака. Тука каде времето стои. Ете тука сакам да бидам. На закуска, ручек или вечера. На чаша вино или ракија. На муабет, на музика. Моето среќно место. Ресторан Амор. Денови на супер ниски цени во Туш. Графа рефус 75 динари, свежа пастрамка 249 динари, риба скуша 119 динари, кравјо бело сирење хит 7399 динари, свински врат со коска 205 динари. Туш, каде добрите нешта чинат помалку. Од проект до реалност, од идеја до најголем објект во Источна Македонија, изграден од најквалитетни материјали, со многу вложен труд и енергија. Единствена можност за купување станови на 60 рати, без камата. Топ Инвест. Синони за урбан стил. Стабилност и удобност на вашија дом. Со велосипед на факултет. Голема велосипедска трка на Универзитет Гоце Делчев. 27 март, 11 часот. Площад Слобода, Штип. Рекреативци, надпреварувачи, млади велосипедисти и деца. Бидете активни, вклучете се во трката. Пријавете се на ugada-velosiped.mk. Да се грижиме за собственото здравје, да ја заштитиме животната средина. Универзитет Гоце Делчев, Штип. Да се биде најдобар е предизвик, но и голема обврска кон сите потрошувачи кои го очекуваат само најдоброто. Затоа Прумес и после години работа мисли на вас. Секој вторник и петок, 5% попуст на целата палета собствени производи. Прумес во Виница, Кочани и Штип. Абе прсти да изедеш. Прумес. Рецептите од најпопуларната веб страница мојрецепти.мк одсега ви се достапни и во печатено издание. Ви ја представуваме книгата Готвач 100 мои рецепти од Лилена Илиева, најактивен готвач на веб страницата. Во неа ќе најдете 100 нејзини одбрани деликатеси поделени во 5 категории: теста, предјадења, главни јадења, десерти и зимници. Ќе уживате во се што ќе подготвите. Нарачите веднаш. Ја гледате мисијата 60 минути нисток и рековме дека денеска ќе имаме и соговорник заради тоа што на тема Холокаустот на евреите или животот на евреите во Штип. Штип вака од што би се рекло од милина понекој знаат да го наречат нашите соседи еврејски град заради тоа што има приличен број на население по национална припадност евреи, но за жал Втората светска војна и фашизмот го прави тоа што го прави, што е познато Холокаустот, геносот од тука, но да не говорам јас разни приказни, затоа како компетентен соговорник во студиото е повикав госпоѓа Емилија Коруновска, виш кустос во Завод за заштита на спомениците и музеј во Штип. Госпоѓа Коруновска, Штип и евреите, секој година се подсетуваме на денот кога се однесени кој во Треблинка, кој таму, кој вамо завршиле некаква животна приказна, така одредиле луѓето кои во тој момент имале моќ да го прават тоа што го правеле. Но малкумин од нас граѓаните знаат како евреите доаѓаат во Штип. Така. Добар ден, поздрав до вас, благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Точно утре, 11 март, се навршуваат 73 години од депортирањето на штипските евреи. Но на самиот почеток јас сакам малце да ве запознаам со потеклото, значи, на евреите. Континуитетот на постоењето на евреите на овие простори е доста долг. Тоа го дознаваме од многобројните археолошки истражувања. Меѓутоа, јас би се навратила, така да кажам, на светската историја, да речеме кои се причините за доселување на евреите на овие простори. Како прво би ги напоменала крстоносните војни во текот на 12 век, монголската наезда на чело со Джингис Кан, 13 век, и веќе во 15 век црковната инквизиција. Шпанија и Португалија
ги тераат евреите да го примат христијанството, откако тие го одбиваат сето тоа, во 1492 година од Шпанија се протерувани евреите, а истото тоа се случува 5 години подоцна, 1497 година од Португалија. Имам податок дека околу 300.000 евреи се протерани од просториите на Шпанија и на Португалија. Каде сега ќе се населат? Прво се населуваат на територијата на Северна Африка и бараат дозвола од тогашниот османлиски султан Бајазид II да се населат на територијата на Османлиската империја. Бајазид II го дозволил населувањето на еврејското население на територијата на огромното Отоманско царство, со тоа што тој веќе имал знаење дека тие се многу вешти, опитни трговци, лекари, професори. Значи, сметал дека со нивното доаѓање на територијата на Отоманската империја ќе донесе развој на државата негова. Така, податок имам дека околу 100.000 евреи се населени на територијата на Османлиското царство, од кои што околу 90.000 се населени на територијата на Балканскиот полуостров, претежно во градовите Солун и Цариград. Така, си евреи од Солун се доселени во Штип. Значи, подоцна од Солун и од Цариград започнува нивно движење на, во внатрешноста на Македонија и морам да кажам дека штипските евреи се доселени од Солун. А инаку тие се сефарди, шпански евреи, значи, поготово затоа што доаѓаат од Шпанија во Солун и затоа во историјата има еден термин кој ги викат сефарди или шпански евреи. Сега, конкретно за Штип сакам да ви дадам податоци. Колкова бројченост имале, каде живееле, како биле населени. Според еден османлиски пописен дефтер од 1512 година, во градот Штип живееле околу 38 еврејски семејства. Подоцнежните пописни дефтери од 1519, 1530, 1550 и последниот од 1573 година се бележи тренд на намалување на еврејското население во нашиот град. Но веќе во средината на 19-тиот век почнува да се зголемува бројот на евреите и веќе имаме податок во 1899 година во Штип живеат околу 800 лица од еврејско потекло. Е подоцнежните настани во нашата историја, Балканските војни и Првата светска војна, повторно ќе доведат до намалување на бројот на населението еврејско во Штип и сакам уште овој податок да го кажам дека во предвечерието на почетокот на Втората светска војна во Штип живеат некаде околу 140 еврејски фамилии, значи во нашиот град. Тоа е патешеството или генезата на населувањето на евреите. Мудроста на Бајазид II очигледно била благопријатна за Отоманската империја, која очигледно имала добро информација што се случува во времето на најтешката инквизиција, кога се што не било христијанско, пак нешто слично се случува и сега. Да. Велите дека грот од нив били учени луѓе. Да. Тоа ли е основната мотивација, па Бајазид II преку неговата администрација, да кажеме, да ги распоредува лекари, аптекари, банкари, трговци по разни градови со цел да процвете империјата. Империјата, да. Тоа било, значи, основната негова намера, да може, значи, да доведе до процвет, така да кажеме, во тие дејности кои што не биле развиени во тоа време во Отоманската империја. Повторно сега ќе се вратам на Штип и ќе точно да го лоцираме местото каде што биле сконцентрирани, каде било еврејското мало. Значи, евреите живееле во строгото централно градско подрачје на нашиот град. Значи, тоа е територијата од Плошта до Слобода, хотелот Оаза и домот на културата Ацо Шопов. И не случајно во пишаните историски документи и по-старите наши сограѓани, тоа мало се уште го нарекуваат еврејско мало. Значи, таму живееле евреите во нашиот град. Како живееле? Куки, обични, значи, со приземен дел и кат. Обично приземниот дел им користел за нивната дејност. Дали трговија, продавница, банка. Значи, тоа, претежно биле ситни трговци, се занимавале со ситна трговија, меѓуто имало и еден помал дел кој што биле по крупни трговци. Така да кажете, дека грото од евреите не биле баш имотни. Кога дошле во Штип, така. Значи, тоа е десниот брег на реката Отиња, меѓутоа еврејски куки, еврејско население живеело и од левата страна на реката Отиња, меѓутоа во помал број.
А сакам да ви кажам нещо около жените еврейки. Предежно биле домакинки и много вещи шивачки. Значи биле прочуени во нашиот град како шивачки. Много добро шиеле тој занает, значи се развил. Значи, сега може да кажеме дека таму ја наследивме традицијата така, на конфекционерството. Може да се каже така. Значи тие много добри домакинки и шивачки. Во Штип имало еврейска општина. Значи Штип е третиот град во Македонија покрај Скопје и Битола, кој што имал своја еврейска општина и кој имала свое раководство, кое се викало конзисторија. Првично раководството на еврейската општина било сместено во куќата на Арон Леви, но подоцна по обновувањето на синагогата, значи во Штип има и синагога, ние имаме фотографии во музејот каде што се точно гледа каде е синагогата, седиштето на еврейската општина е префрлено во синагогата. Имало еврејско училиште. Таму биле запишувани сите деца, и машки и женски, од 5 до 10 годишна возраст. Што учеле таму? Учеле еврејски, хебрејски јазик. Тоа бил мешавина на еврејски со шпански јазик, бидејќи се шпански евреи, и тој јазик се нарекува ладино јазик. Значи јазикот кој го они употребувале се нарекува ладино јазик. Изучувале еврејска традиција, еврејска историја во училиштето, а сите обичаи кои што се карактеристични за евреите. Можам да кажам дека во областта на културата дали голем допринос театарска група. Значи јас имам податок дека во текот 1925 година во Штип во салата на хотелот Гранд била изведена представа од страна на еврејската театарска група. 1929 година имам и фотографии од постоење на еврејски младински хор. Имале свој фудбалски клуб во Штип кој се викал Хакоах. А во текот 1937-38 година била формирана еврејска младинска организација која се викала Хашумер Хацаир, која што претежно имала хуманитарна улога. Значи, они многу биле блиски помеѓу себе и на посиромашните членови од нивната заедница им помагале. Значи, тоа било многу карактеристично за еврејското население во Штип. Говориме за ова, сака да кажете државите, независно која била, имала целосна доверба во евреите, па так. Одлучили политички да им дадат културна автономија, не знам, так. Да си ги негуваат традициите. Так. Како тоа се работи внатре во затворен круг, меѓутоа мене ме интересира како биле прифатени од домородното население евреи. Тоа, сакав тоа да го кажам. Јас од досегашната литература и истражување имам податоци за прекрасен соживот. Значи, соживотот во Штип помеѓу нашето македонското христијанското население евреите било на, да речеме, во најдобри услови живееле. Значи, соработка, се дружеле, нашите младинци со нивните младинци организирале, во тие клубови членувале, значи ги посетувале тие театарски представи, ги следеле фудбалските надпревари, значи со еден збор прекрасен соживот имало помеѓу македонското и еврејското население, кој што соживот и живот, за жал, ќе биде прекинат на 6 април 1941 година, кога започнува бомбардирањето на нашиот град, односно тоа е веќе предвечерието на почетокот на Втората светска војна. Особено так. За Кралска Југославија. Сакам уште едно прашање кој се однесува на тој период. Вели дека грото, барем вака во разговор со граѓаните на Штипонија повозрастни, кои се кажа дека евреите исклучително биле еснавски расположени, дури и финансирани одредени потреби на македонците со цел да почнат своја дејност, самостојаност, бидејќи Штип бил град кој немало што живе осен летно време, ако не одат на жетви да бидат таргати. Посиромашни луѓе. Па евреите, оние што можели, што имале добар бака луѓето, ги финансирале со цел да им помогне. Јас кажав дека тие помагале помеѓу себе, меѓу тоа помагале и на нашите, на македонците, значи да започнат работа некоја за да може да екзистира семејството, да речеме на некој од македонците, нашите штипјани. Сега, кога говориме за овој клучниот период, 6 април е бомбардирањето на Штип и предпоставувам тогашната окупација на бугарската администрација, или бугарската фашистичка војска, се едно, под закрилата на устройството на Хитлерова Германија, прави промени, па луѓето ги стават под обсервација, под посебна
надзор, ајде да кажеме, со строг режим, да не можат ништо да работат буквално. Ја ви кажам и за тоа, значи, сетиот тој живот, тој, да речеме, мирен живот се прекинува после бомбардирањето и веќе на 18 април 1941 година во Штип навлегува бугарска војска, која што веќе спроведува многу редица закони антиеврејски, антисемитски, значи, јас ќе споменам неколку, забрана, воведена е забрана за слободно движење на евреите во градот, понатаму забрана за бавење со дејност, со трговија, банкарство и сето тоа. Понатаму воведен е еднократен данок на сите лица од еврејско потекло и морам да кажам дека тој воведувањето на тој данок многу тешко им паднал на посиромашните еврејски семејства, бидејќи тежок живот и плюс данок требало да плаќаат, значи, на бугарската држава. И ги обележале, сите морале да носат жолта Давидова звезда, за да може да се разликуваат од останатото население. По завршувањето на бомбардирањето и доаѓањето на бугарската војска, голем дел од работоспособните евреи биле ангажирани да кулучат, значи кулучки да работат во расчистувањето на рушевините, како што бил срушен градот, значи да го расчистуваат сето тоа. А сите овие мерки кои ги вовела бугарската администрација, бугарската власт тука во градот, само уште повеќе ќе го зголеми отпорот кај евреите. Желбата, значи, да се вклучат во тогашните, значи, организирани, почетокот веќе на организираните движења за формирање на партизански одреди, значи, за да се вклучат активно во отпорот кој што веќе се организира во нашиот град. Тој период, речи се, 2 години на тормозење, на невиден страв да се живее под пресија. Има ли податоци се што се случувало во тој период, заради тоа што им било одземено се што било нима? Така, значи, биле оплечкувани, малтретирани, а како врв на сето тоа, еве јас ви ги кажа, значи, даноци плакеле само они, пишат документи, има работи кои се неофицијални се правени. И се правени секако, а како врв на сето тоа злосторство кое што е правено од страна, значи, таа болна амбиција на Адолф Хитлер за да ги исчисти евреите, е спроведувањето на депортацијата на штипските евреи. Сето тоа се случува ноќта помеѓу 10 и 11 март 1943. Издадена е наредба и во Битола, и во Скопје, и во Штип, бугарската војска и полиција го блокирала еврејското мало. Од сон ги будале сите, значи влегувале во куќите, не воделе грижа дали се работи за деца, мали деца, бебиња, бремени жени, старци, возрастни, сите тие били изведени од сон скорнати, значи изведени дел во колона, а еден дел во камиони, по старите, по немокните, кои не можеле, се однесени директно на железничката станица горе тука во Штип. А таму со часови е траело плачкањето, до гола кожа ги претресувале, се им зеле што веќе останало, значи носеле прстени, а се одземено. Дека како во хорор филмовите им се вадени златни заби. Да, златни заби, значи до гола кожа се опљачкани и од таму се натоварени во 14 вагони во придружба со 21 бугарски полицаец, тргнала композицијата кон Велес. Таму, штипските 14 вагони се приклучени на композицијата која стасала од Битола. И заедно, значи, штипските и битолските евреи се однесени во Скопје, во монополот во Скопје, а предходно во монополот таму биле донесени скопските евреи. Сместени во огромни простори, значи, во монополот, просториите многу нехигиена, недостаток на основни елементарни хигиенски услови, по 300 до 500 луѓе, замислете, внатре, без, како што кажав, немале каде да седнат, да легнат, значи на даски, а ладно. Без туалети и без вода. Никакви хигиенски услови немало. Таму биле до крајот на март, значи 25 март, во три композиции сега, од Скопје, ги товараат штипските евреи, се товарани во втората етапа, во втората композиција, значи, на 25 март се качени на железничката станица во Скопје, сите штипски евреи, дел битолски и дел скопски.
Отнесени се, тоа е 25 март 43-та, композицијата тргнала кон Полска, кон Треблинка, таму стасале ноките 31 март, 1 април 1943 година. Од таму се нема никој вратено за да посведочи што злосторства се случувале во Треблинка. Значи, сите до еден се угушени во гасните комори во логорот. Вкупен број, сега ќе ви кажам, од штипски евреи, според официјалната листа германска, имаме 535 имиња со презиме, име, презиме и дејноста со која се занимавал. Трговец, банка, со најпрецизна евиденција. Значи, главата на семејството и сите, жена, Штебло. Деца, така. Значи, додека на нашиот споменик, долека и музеот, кај што се наоѓа, имаме вкупна бројка 551 еврин. Кој се спасил? Најверојатно има луѓе кои што во тој момент, за време на рацијата, не биле во Штип. Имам податоци дека некои во тоа време се ногеле на ослужување на воен рок во Кралската Југословенска војска. Еден дел од нив биле на гости во некој од околните села и така успеале да се спасат. Оно што е официален податок е дека само ми се чини дека беше Исак Сион побегнал. Така, Исак Сион. Од колоната или од возот. Читајќи ги неговите спомени, значи на Исак, секевањите на Исак Сион, тој бил во редот во колоната, нели јас ви кажав колона. Да. Ги воделе во колони и тука на мостот на Брегалница успеал некако да се спаси себе си под изговор дека треба да извлече од групата едно мало дете. Ги гледал во очи бугарските војници и проценил дека по очите ќе процени душата. Значи, не се обракел на секој војник, него го нашол оној за кој што сметал дека ќе може да му дозволи. Го нашол и ови ги пуштил од колоната и така тој успел да се тркавала во Брегалница долу и се спасил и детето го извлекол од групата, значи од колоната. Исак Сион подоцна е вклучен и во повторно ќе кажам во активностите, формирањето на партизанските одреди, а тој е член на вториот Плачковечкиот партизански одред, кој се вика Гоце Делчев, формиран 19. мај 43. година, а подоцна ќе доживе и блескава политичка кариера истиот, умира 1994. година, да ви кажам, а бил и гувернер на Народна банка на Југославија. Конкретно за него се ја продолжи таа традиција за банкарството. Така, и вкупен број од Македонија, 7000, над 7000 евреи се депортирани, некаде околу 7215, а ова злодело во човештвото кое го има извршено Хитлер, над 6 милиони евреи се угушени во гасните комори. Стравични бројки. Стравични. И мене ме интересира сега, веднаш по тоа нивната депортација, што се случува со имотите, има информација дека баш Штипени не биле баш многу расположени, па се влегувале заедно со бугарската војска, оно што останало да плачкосуваат до крај, што биле да се одземе. Имам ви такви податоци. Па дори се рушени куки, по налог на бугарската така, администрација. Јас имам податоци дека евреите пратили информации, имале закопано злато, дел од нив, долу во куките, па сакајки да помогнат на партизанското движење, точно кажувале каде се закопани златото. И сето тоа кое откопано е користено од страна на партизаните за набавка на оружје, санитетски материјали, значи, и тоа е и после смртта, значи, иако се угушени сите оставиле добри дела и после смртта, значи, за нашиот град. Да, не, некој може би се наследуваат и ден денеска на може, богатството. Може би, да. Независно да. Што го помагале партизанското так. Движење. После тоа, некако, нема се кине таа традиција, буквално направен царски рез. Во Штип во овој момент немаме нито еден еврей, не еврејско семејство. Така. Последниот беше Моис Рубиса, починат, погребан во Штипските градски гробишта. Неговото семејство, неговите внуци, денеска се изселени во Тел Авив и Израел живеат. Меѓутоа, морам да ви кажам, значи, секој 11 март ние во музејот имаме посета, доаѓаат потомци и се ги бараат со фотографии ми доаѓаат, значи доаѓаат кај нас и улица и си ја барат куќата точно каде е лоцирана куќата на нивните предци. Значи, се уште генеалогијата или
Многа, па, колко успева оно што да во ви момент кажем, урбанистички решения? Колку може да се снајдат и ние колку можеме да ги упатиме во денешните значи, услови. Меѓутоа, не го забраваат Штип. И за Треблинка сакам само да се надоврзам. Ја сватиле германците злоделото кој што го направиле и веќе во втората половина на септември 1943 ја руша Треблинка, територијата ја рамнат, значи ја како нива ја обработуваат, ја ораат, ја садат со некои нели растенија, мислејќи дека ќе го прикрие злосторството кое никогаш нема значи да биде заборавено, и таму во Треблинка има столбови како камења со имиња на сите места, градови од кај што се угушени, се донесени евреите, на еден камен е испишено името на нашиот град. Значи, во спомен на нашите евреи кои се депортирани. Превршувајќи го и нас разговор, морам да прашам, овој датум е значен да се подсетиме не на трагедијата на евреите, туку на трагедијата на човештвото, на човечката цивилизација. Во овие моменти кога говорим за таква трагедија, влечеме ли некакви полуки како генерации, потомци, ајде, живееме независно, дали сме, колку сега во едно вакво време може да ни се случи слична состојба? Вака, историјата е учителка на животот, така се нарекува. Меѓутоа, денес кога што се случува во светот, нема полука според мене од настаните кои се случувале во минатото. Наместо да се да не се повторуваат сите овие убиства, трагедии, се уште во светот се водат и војни. Па, сегашното состојба со бегалците подсетува на целата таа приказна. Тоа веќе еднаш како дежаву е. Така, значи се повторува. Нема мислам. Не сме извлекли наравучение. Јас мислам дека не. Човештвото се уште не има извлечен полка. Господи Кореновски, благодарам за гостувањето во мисијата 60 минути на исток, по муабетевме за евреите, барем нека живеат приказни, ако ги нема во Штип, дај Боже да дојдат некои да живеат во Штип. На тој начин ќе вратиме некои спомени убави од животот, заедничкото соживот на македонците и на евреите во Штип. Благодарам за разговор. Благодарам и на вас за поканата. Еметуваме комерцијални пораки. Најниски цени во маркетите на Китго. Мешено сирење вкусно 219 денари. Чадена свинска станина глобус 289 денари. Нарезок агрико 23 денари. Кулен неопланта 119 денари. Крем барон 76 денари. Пелани пафис джамбо 688 денари. Омекнула членор 175 денари. Детергент факс биоактив 5 килограми со гратис омекнулач 359 денари. Маркети Китго. Тука каде се јаде и пие. Тука каде се љуби и сака. Тука каде времето стои. Ете тука сакам да бидам. На закуска, ручек или вечера. На чаша вино или ракија. На муабет, на музика. Моето среќно место. Ресторан Амор. Конечно! Концертен спектакл кој долго го очекувавте. Саша Ковачевич. Стани мало, биќе сјајно, ако нам се деси случајно. 19. март, Арена Борис Трајковски. Влезници преку купи карти за се. Југотон, Цвекјара, Розе Веро 2 и сите локални места низ Македонија. Организиран превоз од сите градови. Спектакуларен концерт на најбараниот пејач на Балканот. Саша Ковачевич во Скопје. 072-68-08-03 078-23-40-30. Кузе 2000 од Кочани е најголемиот салон за плочки и санитарија во источниот регион. Керамички, гранитни, стаклени и декоративни плочки, мозаики плочки од грб с порцелан, кади, джакузи, туш кабини и паравани,
мебел за купатила, чешми, веца галантерија, ламинат, блендери, сомни врати. Во градежниот центар на Кузе 2000, комплет системи за сува градба, термофасади, канал системи, електро и водоводни материјали, бои лакови, лепила, ХТЗ опрема, оков за мебел, штрафовска роба и профи алати. Со Кузе 2000 откочени, планирано и направено. Стариењето на кожата е природен процес, но можете многу лесно да го запрете часовникот на вашето лице. За кратко време ќе ги избришете годините и ќе се подмладите. Мите се редовно со сапунот од козјо млеко со Куензим Q10. Резултатите се видливи само по еден месец, а долготрајната употреба е вистински погодок за лица со над 35 години. Сапунот може да даде одлични резултати и за другите делови од телото – вратот, рацете, градите. Добре дојдовте! Најголемиот, најснабдениот, најефтиниот мегамаркет во градот ве очекува. На 5000 метри квадратни и собствен паркинг со над 100 паркинг места. Елкос Груп. Елкос Груп. Елкос Груп. Се на едно место. Храна, пијалоци, електрика, бела техника или пак гардероба. Елкос Груп, каде купувањето носи насмевка. Сакате енергетски ефикасен дом? XPS од Пофикс, решение за сите изолацијски проблеми. За фундаменти, бази или темели, фасадна изолација, подна изолација, подкошулици, изолација на меѓукатни бетонски плочи и термички мостови, изолација на подкровни конструкции, изолација на рамни и коси, кровни конструкции. Голема вредност, многу предности. Тврдо пресуван, стиродур од Пофикс. Со велосипед на факултет. Голема велосипедска трка на Универзитет Гоце Делчев. 27 март, 11 часот. Площад Слобода, Штип. Рекреативци, надпреварувачи, млади велосипедисти и деца. Бидете активни, вклучете се во трката. Пријавете се на ugda.velosiped.mk. Да се грижиме за собственото здравје, да ја заштитиме животната средина. Универзитет Гоце Делчев, Штип. Неделна акција во Зендолино. Чадена печеница Никси 299 денари, свински врат промес 255 денари, кравјо сирење Хит 73 192 денари, шампиньони кис 87 денари, чајна рефус од Пекабеско 309 денари. Млеко Пекабела 32 денари, Петит Кекс 23 денари, сок овошни капки 55 денари, детергент Силан 159 денари и тоалет Виолета за 155 денари. Зендолино, мислат на вас. Ладно цедени масла за секојдневна употреба. Масло од сончоглед, исцедено од природата. Фила. Ја гледате емисијата 60 минути на исток, а во неа стандардна рубрика е емитувањето на краткометражните филмови од ракописот на Александар Донски со наслов Патуваме. Време е да видиме 24-та епизода од Патувањата со Александар Донски. Кус-кус.
srči gaze. Leže na srči. Полицето леже в срчите. Тук вече се спрема друг амбиент. Гледате емисията 60 минути на изтока. Днеска ще беше домакин и организатор на бройни манифестации, пригодни, комеморативни за денот на депортацията на евреите от Штип 11.1.1943 година. Се одржаат две паралелни манифестации, едната во Собранието, каде што се одржа комеморација, отворена изложба и беа присутни и амбасадорот на Израел во Македонија, представници на еврејската седница, меѓу ни беше и Шела Алтреац, еврејка која е родена во Штип, на 8 години ги доживеала травмите, не успеала да се измолкне на смртта во тој момент, благодарики на нејзина сестра во Приштина. Но, еве да го видиме тоа што денеска пред камерите наши го кажа Шела Алтреац. Да, моја сестра покорна е живела у Приштини, што е била под Косово, и она е била под Косово, е било под Талјанима. Така да она добила од Талјана дозволу да се ослободи. И дошли су по њу, донели су њој, и она се обукла. Ми смо сишли, добили смо дозволу да сиђемо доле, да се опростимо од њи. И док смо се опрашчавали, плакали, мама ме једноставно гурнула и рекла њој на шпањолски, јер се овде говорило ладино, то мала чикитикак. Узми ову малу, да не би бугари разумели, да не бугарски. И тако ме она пружила руку, али рука је толико дрхтала, да сам, нисам разумела дете шта је, толико дрхти рука. Док смо изашли, за мене нису питали. Они су прочитали њену дозволу и ми смо изашли. Кад смо изашли наполје, интересантно да нису питали за мене, ја то не разумем. Изашли смо, она толико почела плакати. Све е онај страх. И ја нисам знала зашто она плаче, дете. И ја сам плакала, видеќи њу да плаче, прочек плакали сам ја. И така, и после веќе.
Реков бе дека денеска се организира неколку манифестации. Едната беше во организација на Универзитетот Гоце Делчев и таму говореа луѓе повикани и за Холокаустот, председател на еврејската заедница во Македонија, но и луѓе кои се активно вклучени во продолжувањето или сеќавањето на евреите низ музеот на Холокаустот во Скопје. Но и да го видиме овој прилог направен во Универзитетот Гоце Делчев. Во организација на универзитетот се обидуваме да не се заборави споменот и во еден ваков момент организираме настан во кој што студентите заедно со средношколците ќе се подсетат на дел од она кој што всушност треба да представува подсетување за можеби еден од најозлогласените и најтрогателните настани случени во историјата, а тоа е уништувањето на еден цел народ. Јас сум Александар Мануеловски од Институтот за национална историја. Тоа е еден драгоцен спомен и неповторлив. Се надевам дека еврејската заедница веќе преземала активности за зачувување на незините спомени. Маја Суша од Меморијалниот центар на Холокаустот на евреите од Македонија. Нам не е особено драго што денеска, 73 години од депортацијата на македонските евреи од Битола, Скопје и Штип, имаме чест да бидеме дел од оваа комеморативна трибина посветена токму на штипските евреи. Моето излагање ќе биде повеќе насочено кон она што значи комеморација и за нас како еврејска заедница во Република Македонија и како нас како сограѓани на на оние кои што повеќе не се тука и како град и како држава. Дојде крајот и на ова денешно издание на емисијата 60 минути на исток. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието посветено на оваа емисија. Со такво внимание и со таков трепет проследете ги останатите програмски содржини на програмата на Телевизија Стар. Останете со здравје, бидете секогаш со програмата на Телевизија Стар.